Турскиот производител на земјоделска и приклучна механизација Тина се основан во 1975 година, започнувајќи првенствено со производство на сепаратори за жито, за подоцна да премине во производство на други видови земјоделски машини. Тина успеа да го има најголемиот удел во пазарот на земјоделски машини и приколки во Турција, со тоа што се ребрендираше во компанија која испорачува висок квалитет. Во денешниот свет, каде се доживуваат брзи технолошки достигнувања на секоја област, Тина внимателно ја следи и применува технологијата во развој, со цел да ги прати светските стандарди. Тинас како компанија се свесни дека стандардното, квалитетно и конкурентно производство може да се реализира со целосно искористување на денешните технолошки капацитети. Фокусирани на компјутерски помогнат дизајн и планирање на производството, инвестиции произведени од компјутерски системи и регрутирање нови вработени, кои се експерти во овие области. Нивната главна цел е да се произведат земјоделски машини кои целосно ги исполнуваат посакуваните задачи, се во интерес на потребите на земјоделците. Во својата палета на производство располагаат со приколици, ротациони косачки, силажери, вертикални миксери за сточна храна. Минатиот пат ви ги представивме приколиците на Тинас, овој пат ви ги представуваме ротационите косачки. Ротационите косачки на Тинас се едноставни и лесни за употреба и одржување и изработени од квалитетен материјал кој гарантира висок степен на издржливост. Ги има во неколку големини, наменети за секаков терен, и тоа од 135 см до 190 см. Се одликуваат со силно тело, закривена структура и низок степен на триење со површината. Гирбокс овозможува машината да работи со високи перформанси, дури и на нерамен терен и тврда површина. Компанијата Тина, заедно со своите ротациони косачки, станаа заштитен знак, кој е ценет, сигурен и баран, како на домашните, така и на странските пазари. Поради своите високи перформанси, долг век на траење и производи со ниска оперативна цена, Тина се продолжи да биде избор на сите фармери ширум светот. Сите производи на компанијата Тина се достапни во подружниците на Хемометал.